Продолжуваме со серијалот Македонија земја на Божјата мајка или светот на Божјата мајка. Овој пат со поднаслов Древните македонци биле писмен народ. Ќе направиме едно кусо резиме. Ќе кажеме дека Македонија и македонците се во центарот на пелазгиско-венецката цивилизација, тоа го видовме од претходните емисии. Меѓутоа, тоа не ни дава за право да си го земеме монополот на древната пелазгиско-венецка цивилизација. Тоа право го имаат и сите останати балкански народи. Видовме дека во крвта на сите од нив, бар на поголемиот дел од нив, тече пелазгиско-венецката крв. Меѓутоа и тие не треба да заборат дека ние сме вистинските наследници на древните македонци, на нивниот јазик, писмо и култура, кој е во непроменет облик повеќе од 2500 години, се разбира со сите архаизми што се разбирливи за таков еден долг период, за една таква голема временска дистанца. Време е веќе да ги закопаме воинствените реторики на Балканот, време е да ги прифатиме како историска вистина границите поставени во 19. и 20. век, а меѓусебно културно да се поврземе. Заедничкото пелазгиско-венецко минето не обврзува на тоа. Денес, значи, ќе зборуваме за писменоста. Кога велам писменоста, мислам на писменоста во поширока смисла. Значи, писменоста кај древните македонци, но и воопшто кај пелазгите од родот на венетите. Тоа е едно широко подрачје на кое што тие живеат. Видовме од Крит до Балтик, па и на целиот Медитеран. Во светската наука владее мислење дека словените релативно доцна се јавиле на историската сцена, дури во 6. век, а својата писменост ја добиле дури во 9. век. Ова е невиден абсурд, невидена небулоза. Значи ли тоа дека словените пред 6. век немале свој јазик или може би зборувале на тук јазик? Иако видовме германскиот историчар Јорданес, уште во 6. век кажал дека словените и венетите се еден те исти народ. Водечки во оваа теорија се западноевропските историчари, значи западноевропската историска школа на чело со германската, која не признава постоење на словени пред 6. век, особено не постоење на словенска писменост пред 9. век. Иако велам видовме дека токму нивниот историчар Јорданес тоа го негира. Исто така и Морис Свадеш, еден од големите светски научници кои на целата светска јавност докажат дека германскиот јазик се одвил од словенските јазици уште пред 5000 години. Доказ за спротивното се и лужичките срби, како живи сведоци, обстојуваат во срцето на германската држава повеќе од 2 милиони има со истиот непроменет јазик, култура и обичај. Токму германецот Дройзен, 1836 година, го измисли поимот хеленизам, за да означи еден период од историјата на човештвото, од смртта на Александр, па се до смртта на Клеопатра VII Македонката. Тој е период од 300 години, кога со сиот познат свет владееа три македонски династии. На Балканот си остана македонската држава, после распадот на Александровото царство, се до доаѓањето и подпаѓањето под римска власт. Со Азија владееа Селевкидите, династија која што ја основаше Антиох Селевкид, генерал во Александровата војска, кој 300 години владееше со Азија. А во Египет 300 години владееше династијата Птоломеј, чиј основаше Птоломеј Лагов, полубрат и генерал во војската на Александар. И овде имаме еден невиден абсурд. Времето кога е на процуд на македонските царски династии, време кога македонците го завладеа целиот свет, се нарекува хеленизам. Намерата е јасна да се сокријат трагите на една голема популација, на голема светска цивилизација, на голема светска култура, пелазгиско-венецката, македонската, како сакате. Да се нарече еден период за хеленизам во време кога хеленска држава не постои. Првата хеленска држава, знаеме сите, од 1830 година. Тоа е нешто невидено. Тие го измислија терминот предгрчка цивилизација. Повторно, со една единствена цел, да не се именува една друга, поголема и посјајна цивилизација.
Пелазгиско-Венецката или Македонската, како сакате. Ни набија комплекс на диви, неписмени, дојденци, натрапници на овие простори. Го промовираа терминот «Слава македонци», со кој што не нарекува, со што сака да кажат дека ние сме дојденци од зад Карпатите, меѓутоа, со тоа сакаше да се покаже на светот дека постојат и некои други македонци. Тоа се оние древните, кои што се ги присвои нашиот јужен сосед. Едноставно, ние сме третирани како европските индијанци. За жал, во оваа валкана работа и во оваа валкана стратегија, тие добија помош и од домашните измекери, кои случајно или не, намерно или не, или може би од незнаење, особено во времето на едноимието, но гледаме и до ден денес, ги промовираат истите тези. Целта е повеќе од јасна. Се чини многу е повносно да се зборува и пишува за хеленизмот и за задкарпатските мочуришта, отколку за македонизмот. Ние во оваа емисија, но и во целиот серијал воопшто, ќе се обидеме да го докажеме токму спротивното. Како е можно еден народ кој го освои сиот познат свет во древноста? Народ која создаде Александрија, најголемата културна престолнина на светот, која создаде Александријската библиотека, најголемата библиотека во светот, со 700.000 книги, собирани по целиот познат тогашен свет. Народ кој каде и да одеше, градеше нови градови, нови населби, градеше музеуми, гимназиуми, библиотеки, театри, да биде неписмен. Тоа е нечуено. Што ќе им се библиотеки ако се неписмени? Што ќе им се театри ако се неписмени? Да имаш театар, треба да имаш трагедии, драми, комедии. Целиот свет денес учи постоеле два вида театри. Грчки и римски. Нечуено. Грчка држава не постоеше, а кутрите римјанчиња дојдаа на балконот за текоа готови изградени театри. Не знаеа што да прават со нив. Едноставно, од проста причина, нема ни драми, ни трагедии, ни комедии, па ги изглабија сцените, во нив одржува гладиаторски борби. Александријската библиотека е посебна приказна. За мене, таа е осмото светско чудо. Ја изградија Птоломеите, македонската царска династија, рековме. Птоломеите донеле пропис според кој сите книги кои ќе влезат во Египет, особено со бродовите, имало обврска да се однесат во Александријската библиотека, да се проучат, да се препишат, ако се од големо значење, тие се конфискуваат во полза на државата, а соодветен надомест добивал собственикот. На тој начин е собирано целото културно наследство од тогашниот познат свет. Тоа е правено со цел да се остави за идните генерации. Значи, македонците граде, создава, остава културно наследство, за разлика од оние другите, кој што ги пале. Александријската библиотека, не треба да се заборави, три пати е палена. Прв пат 48-47 година од римскиот император Цезар. Римјаните тоа сакаа да го сокријат, меѓутоа не можат. Има еден автор, Мустафа Ел-Абади, арапски учен, кој што напиша книга «Животот и судбината на старата Александријска библиотека». Во неја даде многу податоци за оваа градба. Тој во неја запишал дека хроничарот на Цезар, меѓу другото запишал дека сите градби во Александрија, вклучувајќи и библиотеката, били изградени од камен, без дрвена конструкција, дури и покривот бил од камени плочи, што значи невозможно е да биде запалена од надвор. Само намерно однатре да се палат полиците, да се уништуваат книгите. Не е палена само Александријската библиотека. Палена е библиотеката во Картагина. Палени се во Антиохија, во Ниеза, во Пергам и многу други македонски, пелазгитски, венецки населби. За подоцна тоа културно наследство да биде прикажано како нечие друго, како
грчко, односно хеленско, како римско и така натака. Палењето на оваа библиотека е најголемиот културен геноцид што се случува во историјата на човештвото. Тоа е еден од најголемите злочини. Да се уништи нешто што македонците со векови го собираат за да го остават како културно наследство за идните генерации, навистина е невиден геноцид, невиден злочин. Библиотеката е возобновена пред извесно време, тоа е голем настан. По возобновувањето на зидовите таа библиотека запишани се сите познати писма. За жал го немаше древното македонско писмо. Беа поканати голем број гости, околу 800 званици, од целиот свет. Беа поканати дури оние кои ше палеа Александриската библиотека. Но се разбира, само оние која градеа не беа поканети. Тоа ни покажува каков е односот на нашите јужни соседи, но ние нивните сојузници во Европа, кон македонското прашање, кон македонската култура, кон македонскиот јазик. И воопшто, односно обстанок од македонската држава. Мустафа Елабади во својата книга наведува и еден цитат од Страбо, големиот древен географ и историчар, тој е еден од најголемите географи. Според него, Аристотел ги подучувал македонските кралеви од династијата Птоломеј како се организира и води библиотека. Тоа е духовниот татко на оваа библиотека. Се разбира и зашто. Аристотел е еден од најучените луѓе во древноста. Веројатно и најучениот, и најсеопфатниот научник. Што можеме да кажеме за Аристотел? Што знаеме за него? Тој е роден во Стагира. Тој е негде над Халкидик, во срцето на древната македонска држава. Неговиот татко, Никомак, многу ми личи скованица од Никола Македонецот, веројатно тој е неговиот прекар и цела генерација нивна се нарекуваат Никомак, кој што бил кралски лекар на македонскиот кралски двор во Пела. Кралски лекар на македонскиот кралски двор бил и неговиот дедо, исто и неговиот прадедо. Значи, семејството на Аристотел е од Македонија, од македонската, во македонската престолина живееле и работеле неговите предци. Што друго знаеме за Аристотел? Од Полибија, најголемиот римски историчар, втори век пред Христа, дознаваме дека атинјаните него го нарекувале окупаторски филозоф и генерал на Александриската, и генерал на Александровата војска. Тој бил сметан во Атина за меток, или дојденец, или вметнат, тугинец, едноставно по денешните критериуми странец. Затоа тој имал право да работи, не можел да учествува во политичкиот живот на Атина. Едноставно тие не го сметале за свој. Сочувано и кај Диоген Лаерција и обвинението против Аристотел. Тоа е истото она што беше подигнато и против Сократ, за кое што тој беше и екзекутира. Аристотел беше обвинет за непочитување на атинските богови и штетно влијание на младината. Јас отворено прашувам, зашто тој би ги почитувал атинските богови, кога тој имаше свој македонски богови од планината Олимп, на кој што им се поклонуваше и им оставаше жртви. За да избегне судбината на Сократ, Аристотел веднаш после смртта на Александар ја напушта Атина. Што мислите, драги гледачи, после сите овие искажувања и записи за него? Што можел да биде Аристотел? Одговорете сами. Ние денес располагаме со доста докази за древната македонска писменост, иако најголемиот дел од културното наследство на Македонија, од почвата на оваа земја, е разграбано и разнесено.
19-тиот век беше век во кој е разнесувано културното наследство. Не постои црква и манастир од која не се однесени барем 30 товари со книги. Тоа што не можело да се однесе, се палело, се уништувало. Да не останат трагите од една древна цивилизација, која што владееше со сиот тогашен познат свет. Неслучено грците собираат и откупуваат се што ќе се откупа од ова парче македонска земја, па и пошироко. Тие во своите трезори имаат повеќе од 5000 кратки текстови, напишани на древните јазици, кои со закон ги прогласија за државна тајна. Замислете, поради безбедност на Грција. Каква закана за безбедноста на Грција би биле јарешки, јагнешки кожи, папируси, не ми е јасно. Или глинени плочки, или камени плочи. Но и покрај тоа ние имаме бројни докази за древната македонска писменост. Ние денес нема тие да ги разгледуваме, тоа ќе осториме во наредната емисија, кога најверојатно ќе излеземе на терен, во Охрид, да го посетиме центарот на словенската писменост од 9 век, меѓутоа и центарот на светската култура, писменост и духовност. Охрид е многу постар духовен културен центар, тој им припаѓа на македонците, нам на македонците, но и на сиот славјански православен христијански род. Затоа во наредната емисија денес само да наброиме некои од писмените знаци со кои што ние располагаме, со кои што се докажува писменоста на нашите древни предци. Познати се стотици, да наречам илјадници монети откопани од почвата на Македонија. Македонските монети се најстарите во Европа, што е разбирливо, затоа што македонската држава е најстарата во Европа, македонските кралства се најстарите во Европа. Нормално тука да почне и монетарната политика. На нив лесно се забележува писмото со кое што тие пишувале. Тука ни е печатот одговорливо. Писмените знаци одговорливо и осинчени. Писмените документи кои што пред македонската јавност ги презентира господинот Васил Милјов, господинот Душко Алексовски, кој што најде илјадници артефакти, записи по камењата низ цела Македонија. Ќе презентираме и сликовната азбука, едно од најстарите азбуки. Ќе презентираме голем број на азбуки од Винча, Лидиската, Ликиската, Етрурската, Венецката и така натака, која се наоѓа по целиот овој Балкан и по широко по Медитеранот, но и отаде Карпатите. Ќе видиме нешто и за каменот од Розета и каменот од Канопус, камења кои што ги читаат нашите познати учени, господинот Аристотел Тентов и академик Томе Бошовски. Се надеваме дека имаме прилика во една од наредните емисии да бидат наши гости овде и да ги презентираат нивните најнови научни сознанија околу дешифрирањето на древното македонско писмо, како што запишале древните автори пред се Диодор од Сицилија, за мрежаните знаци на првите пелазги или за цртите и рецките кои што подоцни им се припишуваат на словените. Ќе погледаме и некои наоди тука низ Македонија, на некои гробници кои што може се видат само од високо, по црквите и манастирите и така натака. Но, рековме, оставаме тоа за наредната емисија. Кој знае уште колку камења се останати во земјата, но и по подрумите на нашите музеи, кои што не се проучени и кои што чекаат да бидат обработени и презентирани на македонската јавност. Ние веќе видовме со кој јазик и писмо пишувале Лин, учителот на Орфеј и Тамир, или Пронапит, учителот на Орфеј, тоа го објаснувавме во претходните емисии. Видовме дека Плини, еден од древните автори, запишал дека до 600-та година нема написи на хеленски јазик. Се што е пред тоа напишано е на јазикот и со писмото на древните пелазги.
македонците се дел од тоа големо пелазгиско семејство. И тоа го видовме во една од претходните емисии. Видовме што запишал древниот автор Елијан, кој децидно тврди дека Илијадата е напишана на бригиски јазик. Бригите, видовме, се дел, составен дел на македонската етна генеза. Тие се најстарото македонско племе и најстариот народ во светот, како што тврди Херодот. Доказ дека Илијадата пишуване на бригискиот јазик, ние ќе најдеме, а тоа значи македонскиот, древномакедонскиот, ќе најдеме и кај Плутарх. Именно тој напишал животописи на 50 познати личности, меѓу кои и за Александар. Во него тој децидно тврди дека Александар при својата мисија на исток, значи при походот на исток, поминал низ земјата на фригите, знаеме дека бригите од Македонија, кога еден дел од нив се преселил во Азија, се именувал како фриги, или може би тоа доаѓа само од транскрипцијата, од записите, од тугите записи, кои што така ги оставиле, ги запишале. Кога дошол во Горди, престолнината на фригите, тој со нив зборувал без толкувач, без преведувач, што и разбирливо, истиот јазик го зборувале и тие како и македонците. Интересен детал Плутарх дава и во врска со разврзувањето на Гордиевиот јазол. Многумина сака да го прикажат Александар како насилник, кој што Гордиевиот јазол го пресекал со меч и со тоа практично ги отворил вратите на Азија. Плутарх вели дека Александар, познавајќи ја македонската кола, само ја подигнал рудата, го нашол крајот, го извлекол и ја одврзал, и го одврзал јазолот. Видовме од хроничарите на Александар повеќемина се дека тој секогаш со себе ја носел Илијадата, што е уште еден доказ дека добил писмен, учен човек. Верувам, поточно уверен сум дека тоа била Илијадата пишувана на древниот македонски бригиски јазик. На крај би сакал да си поставам прашање, и секој од гледачите нека си постави сам за себе. Може ли еден народ кој што го даде Аристотел и Хипократ? Хипократ, кој не знае, својата заклетва ја дал во Пела. И тој работил и живеел во Пела како и Аристотел. Народ кој што го даде Орфеј и Тамир. Народ кој што го даде Лин, учителот на Орфеј и Тамир, и Пронапит, учителот на Хомера. Народ кој ги создаде Хомеровите епови да биде неписмен. Јас во тоа не верувам. За жал, нашата историографија и поднос на ова прашање се уште не го даде последниот збор. Се уште ништо не каже. Едноставно се држи до политичката теза од времето на едноумието. Ние сме дојденци од Закарпатите, се што е пред шести век не ни интересира, не е наше. Меѓутоа, вистината не може да се сокрие. Кога и тој таа кисплива на вистината? Се јави голем број на автори кои што пишуваат новие теми и ги разоткриваат древните македонски корења. Веќе се одржува четвртата поред, односно четвртиот поред конгрес на предкирилска писменост во Русија, на кој учествуваат и наши учени и учени од соседните земји. Таа лавина, ладење и копање по древното минато не може веќе никој да ја сопре. Вистината ќе се излезе кога и тога и на виделина. За денес толку. За наредната емисија ќе ги презентираме доказите околу древната македонска писменост. Ќе го посетиме и Охрид, духовниот и културниот центар на македонците, меѓутоа и на целиот православен и православниот христијански род.